Пред второлигашите останува уште една недела за подготовки, проверка на формата и корекција на сѐ она што не е во согласност с планот, бидејќи следната сабота на 23 август започнува новата сезона. Поради кратењето на лигата, од 16 на 14 екипи, од втората лига испаѓаат директно последните пет екипи, односно од 16-тото до 12-тото место, а пак три екипи ќе играат бараш за опстанок во втората лига, а тоа ќе бидат екипите кои ќе завршат сезоната од 11-тото до деветото место, што во превод значи дека доколку екипите сакаат директен опстанок во втората лига, ќе мора да бидат во првите осум, а токму тоа ќе понуди неизвесна битка и борба на фудбалските терени низ Македонија. Брегалница, Охрид и Беласица се екипите кои имаат отворени амбиции и ќе го напаѓаат првото место кое директно води кон првата лига. Додека пак од сенка ќе напаѓаат и неколку други екипи како Слога Виница, Детон и Плачковица, Кожув и Скопје, но и Шкенди Рачиново сигурно дека ќе атакува на висок пласман и ќе се вмеша во трката за првите три позиции. Останатите екипи ќе влезат во трката за директен и сигурен опстанок, односно се избегнат позициите кои водат директно кон испаѓање во трета лига, па и баражот за некои од нив ќе биде опција, каде ќе се бара втора шанса за опстанок во втората лига и за сезона 2026-2027. Во рамки на првото коло, Брегалница во Штип ќе го пречека Кожув, Скопје ќе игра против Слога Виница, додека пак Големо Коњари ќе го пречека Детон и Плачковица. Во Македонска Каменица ќе се соочат Каменица САСА против Осогово, Новаци и Победа во меѓусебно соочување во рамки на воведното коло. Дербито на колото го играат Охрид и Беласица, Преспа против Шкенди Рачиново, а пак Вардар Неготино ќе игра на домашен терен против Тетекс.